истото се однесува и на централни менувачници. И затоа, поради тоа јас зборувам, значи, за да имате целосна контрола на вашите средства, вие мора да ги користите независните новчаници, дигитални новчаници, како што се MetaMask, Exodus, Coin98, значи, во тој случај, кога чувате криптовалути на овие новчаници, вие сте во тотална контрола на вашите средства и без разлика дали пазарот паѓа и колку и да паѓа, вие де факто повторно, без разлика на се, ќе ги имате тие средства и ќе ви бидат безбедни, затоа што не зависите од трета страна. А во случајов на централни менувачници, вие зависите од нивната ликвидност, зависите од тие централни менувачници и со тоа не ви се сигурни средствата. Значи, да повторам, кога се чува на независни новчаници, како овие што ги спомнав, дигиталните или хардвер волет, како што се USB, јас би сакал и сега малку да покажам еден пример за гледачите, не знам дали ќе, е, така може да видат. Добро, ова е USB, така? Ова изгледа како USB, ова е фактички хардвер волет, Ledger, значи, ко има можност да ги чуваат во ова, ова е исто како пример, еве, една споредба направиме, како еден сеф дома, значи чувате, да речеме, одредени работи, кеш или било што. Значи, ова така би му дошло, затоа што на овој начин кој чувате, вие средствата ги имате во блокчејн мрежата. Значи, блокчејн мрежата е, тоа е тоа крипто светот, тоа што го презентира. И во тој случај, тогаш 100% се сигурни средствата. Никогаш не може да се случи да изгубите средства, вашите крипто средства. Значи, ова е буквално најсигурен начин. Значи, да си ги имате дома на некој хардвер. Дали е USB, дали е хард диск, не е битно. Секако. Ова е, значи, хардвер волет, но има и дигитални новчаници, тие што ги спомнав, компатибилни се за да се користат на компјутер, на телефон, значи, и тоа е најдобриот начин да се чуваат крипто средствата, апсолутно, затоа во спротивно ризикувате ликвидност, кога губат ликвидност овие централни менувачници и со тоа ризикувате да ги изгубите средствата. Но на овој начин, како што покажав сега со хардвер волетот или овие дигитални новчаници, вие де факто ги чувате вашите крипто средства во самиот блокчејн и тоа дава 100% сигурност.